Швајцарската агенција за развој и соработка преку програмата за зачувување на природата во Македонија во општина Виница реализира проекти кои придонесуваат за енергетска ефикасност во објектите. Во детската градинка Гоце Делчев заврши со успех проектот за имплементација на термоизолациона фасада во детска градинка, а од проектот за зачувување на природата со најава за уште еден проект во општина Виница. Веќе 3 години наназад програмата за зачување на природата во Македонија поддржува активности во источниот плански регион за промоција на одржливо искористување на природните ресурси и воедно заштеда на енергија. Програмата за зачување на природата во Македонија го поддржа овој проект, а воедно и поддржа обуката на вработените во детската градинка и дечињата за мерките за заштеда на енергија. Програмата за чување на природата на Македонија продолжува со поддршка на ваков тип на проекти во општина Виница, така да проектот кој што следно ќе го реализираме заедно во соработка и во партнерство со општина Виница е замена на котелот на нафта во основното училиште Славчо Стојменски со котел на пелети, со што се очекува многу поголема заштеда на енергија и во таа установа. Проектите во општина Виница се поддржани и од општината, како и од Здружението на жени земјоделки Агровинка. И со нив се намалува потрошувачката на електричната енергија и се заштедува во енергијата за затоплување.